Во Велес во средината на јуни се одржа меѓународниот надпревар Арт ин Велес по класична музика, на кој се собра неверојатни 270 музичари, професионалци не само од Македонија, туку и од регионов, но и од странства. Токму на оваа тема, класична музика, љубовта кон класичната музика и пијаното, зборувам со мојот следен соговорник. Добро утро му велам на Тоше Темилков, пијанист. Добро ни дојде во студиото 3 на Македонската радио телевизија. Добро утро, Илија, добро утро, Македонија. Наистина е добро да се биде тука пак, по втор пат, и да поразговараме за она што се случуваше. Ете така, зборувавме сега пред малку колку време не сте биле дојдени кај нас, значи скоро 2 години поминаа, а во тој период се случија многу настани и се случија многу концерти, не само во Македонија, туку и надвор од неа, но ќе започнеме со она што е најсвежо. Поводот за кој што ве поканивме, она кое што се случуваше некаде чинам околу 15 јуни, ќе ни кажете точно што, како и се разбира за наградата во Велес. Убаво искуство беше да гостувам како единствен во мојата категорија. Сепак јас сум 36 години сега, тогаш бев 35. Значи, тој надпревар е за сите категории, почнувајќи од најмалата, значи дечиња од 6, 7, 8 годинки, па се до, значи, како што кажавте, богат надпревар со 270 надпреварувачи до 50-60 години. Значи, јас бев единствен во мојата категорија како пијанист, но имаше и други инструменти. Ќе извојам еден многу успешен музичар од Хрватска, кој што на ксилофон направи стварно многу интересна журка. Така да, и наградата интересно што на овој тип на надпревари се бодуваат. Значи не се надпреваруваш ти со други луѓе, иако нели има други надпреварувачи, сепак се надпреваруваш со самиот себе и со жирито. И жирито се оние кои што бодуваат, кои што кажуваат, значи дали тоа е 90 бода, 100 бода, јас добив 96 бода. Одлично, што е навистина високо. Да. Дали постојат и други вакви надпревари во Македонија кои што се разбира бодовни, на кои што би се пријавили или имате покана за истите? Да, државни надпревари има скоро секоја година. Ова е прв надпревар во Македонија што сум учествувал од меѓународен карактер. И ги поздравувам организаторите, навистина направија многу интересен надпревар, интересен настан, велешаните беа стварно презадоволни од она што се случуваше, пак ќе кажам, музичари од врвен карактер. Така. Ќе се вратиме на видеото кое што оди во позадина. Ова е, чинам дека некој од настапите во Соединетите Американски држави. Се вративте неодамна, поточно веќе има 5 месеци кога сте во Македонија од Америка, таму имавте неколку концерти. Ќе кажеме ли збор два за истите? Да, ова што го слушаме е баш исечок од Орево Кршачка од Чајковски. И тоа е познато дело кое што се изведува баш околу Божики. И ова е еден божикен концерт кој што настап кој што беше во Америка, и навистина топло се чувствував затоа што сепак друга атмосферата кога е празничен концерт, знаете, не е нешто со друг повод. И многу луѓето беа презадоволни затоа што не само што отсвирев и класични дела, туку отсвирив и оние што се познати американски божикни химни, божикни песни. И ги отсвирив како една споена композиција од 15 минути, значи едно 20 песни ги споив и ги... Вистинско празнично уживање. Да, ова е веќе нешто најверојатно друго. Да. Ке може да кажем и за овој настап? Да, ова е на друг настап. Значи, сите овие концерти кои што ги организиравме во Америка, сите беа со различен карактер. Значи, како што ќе видите, оваа бина е полна со други инструменти. Значи, овдека има и рок концерти, овдека има и други настапи. Но јас бев дел од класичниот дел и навистина кога ќе изведуваш нешто со различен карактер, сепак класичната музика јас сметам дека не е актуелна, не е популарна. Но начинот на кој што се изведува ја прави да биде многу уникатна и позитивно уникатна, онака да луѓето да речат ова е добро време поминато. Значи не бев тука залудно да заспијам,
баш интересно беше. Така, како американците реагираат на класичната музика наспрема македонците и имате ли во програмата македонски автори? Да, многу попозитивно би рекол реагираат затоа што нема слушнато, не се искусни. Во Европа би рекол дека класичната музика е презаситена. Сепак во Америка се уште нема толку често настапи, дури би рекол нема ни толку многу музичари и затоа е многу побарана. И баш јас ќе спомнам сега едно дело кое што го спремам. Тоа е напишано од мојот кум, Дарко Јовановски. Тоа е еден валцер со многу уникатен карактер. Значи не е баш типичен оној 3/4, туку баш ја најавувам оваа композиција ќе биде стварно добра и ќе биде одсвирена на мојот постдипломски концерт во септември. Одлично. Одлично. Многу работи споменаме, посебно кога станува збор за пијаното, вашата прва љубов за класичната музика, но вие исто така сте и успешен во другата страна кога станува збор, се разбира, за бракот, за семејството. Имате сопруга која што е американка и имате 4 дечиња. Интересен е фактот што секогаш успевате да бидете професионалец, да се подготвите и за настапите кои што ги имате и во Македонија и во Европа, па и се разбира во Америка. Како тоа го постигнувате? На што се должи тоа? Да, ова е една мала тајна која што јас би ја нарекол Бог и би нарекол дека нешто во мене ми дава повише енергија. Значи, многу помалку спиење, многу повише активност, многу повише концентрација. Баш ќе спомнам дека кога бев во Велес, тој викенд ми беше толку исполнет со активности, навистина, ако речем со своји сили, ако отидев, ќе паднев на сцената. Значи, толку бев уморен, толку работи се случија, значи имав 2 крштевки, во Велес сум кум, таа недела, значи, дружење, богат викенд со благодат и со музика, да. И после наредниот ден возев, на надпревар и тоа со целата фамилија. Значи дечињата ги средивме, ги ставивме ке баба да ги чува. И после тоа отидов на настап и пак ќе кажам дека нешто во мене дава повише енергија од колку што е нормално, нели? Надприродно. Так. Како ви интересот кај момчињата за пијаното? Дали имаат интерес кога тато вежба по дома на пијаното по неколку часа, ги слушаат Чајковски, слушаат Шопен, сега ќе ме поправите, и дали имаат интерес за пијано? Да, пред некој ден ми беше роден ден и баш за мојот роден ден стигна и пијаното кое што го чекував скоро цел мој живот. Јас сум имал пијана, значи оние што се пијанина со вертикални жици, но ова е прв пат концертно пијано кое што стигна во нашиот дом и децата беа пресреќни. Значи нема ден, нема момент да поминат покрај него, а да не седнат и да отсвират нешто. Значи сега се во таа фаза каде што учат и секоја една нова композиција што ќе ја научат, веќе наредниот ден си ја повторуваат, ја вежбаат во различни скали. Интересно е, мојот најстар син почнува да ја свири една композиција од басовите, па стигнува се до крај. Истата композиција во различни октави. Одлично, одлично. И ги учи малечките. Значи има слух. Да, вика, јас да те научам што што треба и како треба. Одлично, супер. Дали би го заокружиле разговорот со оние следни настапи кои што ги имате закажано за септември, октомври, односно за есенва? Дали ќе паузирате летово? Дали има уште нешто тука во регионов? Да, лето е сепак поише лабаво и сакам да малце пак се фокусирам на дечињата, на жената, да се прошетаме малце до Охрид. Не сме биле одамна и така сакам да се опуштиме малку, но сепак септември чим ќе стигне доаѓа еден голем настап. Тоа е мојот прв дел од постдипломскиот испит и тоа ќе биде како концерт. Значи иако ќе има комисија во првите редови, сепак е од отворен тип и ги поканувам сите кои што би сакале да слушнат еден друг стил на музика, една друга атмосфера, друг свет би рекол, да дојдат и да слушнат и нема да се разочараат. Се надевам дека ќе си отидат поисполнети и допрени
Би рекол затоа што мене не ми е целта само да отсвирам некои ноти, туку кога ќе излезам на сцената сакам луѓето преку мене да бидат допрени, да нивното срце на некој начин заигра. Од колку години е можеби најдобро да се почне да се учи пијано според вас? Јас почнав од 8 годинки, многу луѓе форсираат, почнуваат од 4 годинки. Значи, дечињата уште пред да научат да читаат, може да научат да свират. Но сепак, како родител, мојот принцип е да не ги терам децата да вежбаат, туку да оставам тоа да биде како игра. И навистина тоа се случува баш сега. Баш сега кога дојде пијаното, се надам дека ќе трае малце подолго. Тоа за долги години е купено, да, доаѓаат, ќе отсвират. И јас сум тука само некој коментарче да кажам. Значи, по стариот син некогаш ќе удри со рацете силно, без контрола и ќе речам, вака не се свири пијано. Значи, треба нежно, треба со убав допир, не смееш да удираш. И он слуша. Така, се разбира. Значи, може би таа возраст 8-9 години е најдобра. Добро, Тоше, јас би сакал уште малку да останете во студио. Убав е разговорот секогаш со вас, меѓутоа во интерес на времето ќе мора да го заокружиме. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од утринската програма. Ќе се видиме во некоја наредна прилика и ви ветувам дека нема да поминат 2 години кога пак ќе ве поканиме. Секогаш ми е драго и убаво што се видовме пака.